Првични преси понад преворот и дали мислите дека ова водство на Вардар е доволно за вториот надбрар? Јас се надам дека е доволно. Првите импресии на почетокот беше тешко, знаевме Ренова дека ќе се брани. Постигна први гол, има малце повеќе среќа во првите минути, но ние покажавме дека сме голема екипа, дека знаеме се вратиме од негатива и да добиеме многу позитивен резултат на реваншот. Се надам дека ќе го задржиме. Два гола предност не се малце, уште ако постигнеме уште еден гол таму, сигурно сме полуфиналисти. Ренова се покажа како тврд противник, дали нешто ќе смените во реваншот за... Ну, посмотрим, конечно. Да, Рено, с моей точки зрения, Ренова – это самая сильная команда, которая... Моје мислење, вика, да Ренова е, вика, една од, можда, посилните екипи, што со нас играл на градски стадион. Конечно, будет выбрана совершенно другая тактика. Вика, на... нормално, вика, ќе промениме, вика, нешто во тактиката на другите такмици со Ренова. Там устраивает резултат. Вика, таму, вика, во реваншот, вика, да. Имаме, вика, предност, добро, вика. Дали се задоволни од предноста од 3-1? Доволни што од 3-1, кој 3-0 било бы лучше, конечно. 3-0 би било подобро од 3-1, али тоа. Ну, што сделаеш? Это ж футбол. Тоа е футбол, вика. Да.